Јас сум Миленка Шаровиќ, Сотир Лукровски го познавам од 2012 година, пред се како колеги во исти сектор, што значи секојдневна комуникација и координација. Меѓутоа, низ годиниве сме биле и со многу дружби, приватни, службени, разговори, размена на идеи, директно или индиректно засегнати од разни мили и немили настани. Така да сум била сведок на неговите постапки и реакции. Соте добро го познавам и приватно и службено. И за него може да кажам дека е човек со голем интегритет, одговорност, превзема за своите постапки, човек од доверба и кој што подеднакво се однесува со должна почит кон сите, без разлика на нивната хиерархија и улога. Професионално може да кажам дека Соте е максимално посветен во реализација на поставените задачи и цели, при што секогаш се труди да испорача повеќе од она што се бара, што очекува или што има ветено, во што најчесто и успева, и е човек фокусиран кон решавањето на проблемите, при што за да допре до сржта, умее добро да сослуша, да постави прашања ако е потребно, да влезе во кожата на другиот, а потоа е фокусиран во изнаоѓањето на решение кое што подразбира вин-вин ситуација, значи во подеднаква полза и за едните и за другите, при што доаѓа до израз неговите креативност, знаење и искуство. Друго што го карактеризира Соте е неговото чувство на припадност. Прво припадноста кон семејството, за него семејството е светиња. Меѓутоа и припадноста на маалото, на колективот, на потесната и пошироката заедница, при што секаде каде што мисли и верува дека има знаење и можност да помогне, максимално се вложува, неретко жртвувајќи ги сопствените интереси, меѓутоа постапува правилно и за општо добро. Бидејќи верувам во тоа како правиш едно нешто, така ги правиш сите нешта. Верувам дека сето она каде што Соте мисли дека може да помогне и се нафаќа и влегува како нов предизвик, сето ова што до сега го има стекнато како искуство и знаење, максимално ќе го искористи и ќе биде успешен.